Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Деблокирана сметка и реализирани три капитални инвестиции во општина Карбинци. Дел од ветеното на граѓаните го реализиравме во рок од една година. Неколку проекти го имаа и својот почеток, потенцираше во својот отчет градоначалникот Јордан Асев. Изградба на прочистителна станица за фекални отпадни води од домаќинствата во село Карбинци, која што беше финансирана од Министерството за животна средина и од швајцарската влада во износ од 46 милиони денари, е завршена и е ставена во употреба. Втор капитален проект е изградба и уредување на речното корито во општина Карбинци, тоа е на Козјачка река во село Карбинци, во должина од 356 метри. Вкупната вредност беше 210.000 евра на наша страна. Исто така и овој проект е реализиран и е направен технички прием и е ставен во употреба. Следен проект е средства од Светска банка за отприлика 250.000 евра. Овде имаме три проекти, тоа е реконструкција на главната улица во село Таринци, асфалтирање, изградба на тротоари, поставување на фекална канализација. Другиот објект е реконструкција на Домот на културата во село Таринци и третиот објект е изградба на сточен, односно на зелен пазар во населено место Карбинци. Финансиска поддршка од над милион евра чекаат проекти кои што треба да придонесат за подобрување на инфраструктурата во општината. Дополнително преку Светска банка на име на туризам имавме аплицирано за 26 милиони денари. Денови очекуваме да биде и официјално објавен овој повик и се надеваме дека ќе бидеме избрани. Тоа е на име на туризам, реконструкција, односно асфалтирање на пристапниот пат до самиот дом планинарски, до црквата Вртешка. Потоа има изградба на вештачка карпа, повеќенаменско игралиште, билборди и една градежна машина повеќенаменска која што би се грижила за одржување на патот како во летните периоди, така и во зимскиот период. Рече Насев, како општина во изминатиот период аплицирале до сите државни институции и до фондовите на Европската Унија за реализирање на низа инфраструктурни проекти, што ќе им ја олесни работата на земјоделците, но и ќе ги поврзе селата со локалните патишта и ќе им се овозможи изградба на фекални канализации со прочистителни станици. Во моментов течат и тендерските постапки за изградба на тротоари низ селата Долни Балван и Радање, а реконструирани се и старите водоводни мрежи во неколку села. Еден од најважните капитални проекти што чекаат позитивна реализација во наредниот период е најавената изградба на фабриката за вода со користење на водите од хидросистемот Злетовица. Вредноста е во финансиска рамка од 2,6 милиони евра. Во својот отчет за една година на чело на општината, Насев укажа и на повеќе реализирани проекти од областа на социјалата, аграрот и бизнис секторот. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.